Gospodine Janevski, već je dogovoreno na 15. juni će se otvorat granicite, Evropskata unija gi otvara, se planira i Makedonija da gi otvori, to a повторпат ќе ни даде надеж дека може би да планираме годишни одмори во Република Македонија, но и надвор. Кажете ми, дали има протоколи воопшто, како ќе летуваме и дали можеме да очекуваме летна сезона? Јас би кажал дека можеме да очекуваме летна сезона. Летната сезона и на некаков начин почнува. Отпочну и покрај тоа што имаме некои одредени протоколи и репресивни мерки, репресивни од гледна точка, системна дистанца, нели, како треба да се обвиваме во пандемијата на ковид, која што, како и што сите кажаат дека ќе потребе малце повеќе. Европа најави дека на 15 јуни ќе ги отвори своите граници и дека ќе отпочне одредени компании со летовите, но се уште и самата не е на чисто кога се протоколите во прашање. Како што гледаме, имаме 50, 60, 80, скоро 90 на дневна основа, имаме 5, 6, 7 смртни случаи во некои од деновите. Дали ова ќе ги обесхрабри домашните и странските туристи да дојдат во Македонија? Јас се надевам дека во овие 15 дена можеме добро да ја менаджираме, не само овие 15 дени, да го намалиме бројот на заразени кои што ни се од ковид. Секако во нашите туристички мести, тоа места, еве во овој момент во Охрид ги имаме само два активни случаи, додека во одредени други дестинации воопшто, пред се дестинации во кои што се заинтересирани странските туристи да летуваат во Македонија. Говориме кога е во прашање странскиот пазар, во овој случај имаме најави за холандски туристи, исто така најави за полски туристи од туроператорите Реговис и од туроператорите ТУИ. Но како ќе гарантираме безбедна дестинација за домашните и за странските туристи? Кои се тие протоколи што ќе ги убедат луѓето да го искористат годишниот одмор во Македонија? Покрај препорачаните протоколи кои што се од Комисијата за заразни болести и Министерството за здравство, ние треба да создадеме малце поголеми протоколи. Протоколи кои што покрај ИСОК, покрај стандард, покрај Total Quality Management, ќе ги убедат туристите, нас, секако и во Скопје, во другите градови, дека треба да одседнеме, да го испиеме кафето, дека местото е безбедно и дополнително дека можеме да отидеме на викенд или да го искористиме нашиот годишен одмор токму во нашата дестинација. Велам дека во тој дел ќе имаме голем предизвик, туристичките работници, менаџерите на хотелите, на рестораните и секако воопшто ние како држава да ги убедиме домашните и странските гости токму да ја одберат нашата дестинација за ова. Ќе се вратиме на ова прашање, како ќе ги убедиме со овие бројки, како со оваа недисциплина што ја имаме како граѓани, ќе ги убедиме, гледаме и угостителите, не се покажаа многу дисциплинирани во спроведување на мерките, како ќе ги убедиме туристите, оние што сакаат да летуваат, дека сепак сме безбедна дестинација? Тоа ќе мораме да го направиме веднаш и сега, во наредните неколку дена или до крајот на оваа недела, да се усогласиме, да ги подигнеме мерките и ја викам да ги подигнеме протоколите на уште повисоко ниво и да бидеме доволно дисциплинирани за себе и за другите. Ако тоа не успееме, во овој момент нема да успееме ни во периодот кој што доаѓа. Тоа значи дека има два сегмента. Или тоа ќе го направиме затоа што ние сакаме, или затоа што ние мораме. Тоа ќе ни удри под джебот. Под джебот за да изгубиме сезоната во туризмот, а тоа е, бога ми, многу, или едноставно да профитираме на некаков начин и да спасиме економијата со тоа што ќе бидеме доволно дисциплинирани и ќе влеземе во онаа матрица во која што треба да бидеме. А се споменува за да се поттикне домашниот туризам, се споменува ваучерот, ке го добиваат граѓаните кои што имаат до 15.000 денари месечни примања, значи сите што имаат до 15 ќе добијат 6.000 денари за летување и 3.000 денари за трошење во угостителски објекти. Ваучериве, кога ќе стартуваат, тоа е првото прашање, и како ќе ги натерате домашните туристи да ги користат, кога, например, еве во Охрид вчерашна вест е дека час паркирање 30 денари, 40 и 100 денари, а треба да отидеме со автомобил, бидејќи групниот превоз ќе биде ограничен, односно може би и да биде економски неисплатлив. Тоа се два сегмента. Пред се ќе кажам дека локалната самоуправа треба да ги прилагоди цените според можностите. Повеќе ме радува тоа што менеджерите веќе искочија со добри понуди за самата дестинација, не само за Охрид, туку и за други одредени хотелски исместувачки капацитети. И со тоа дава можност за 3 до 4.000 денари да можеме ние со тој одреден ваучер да доплатиме и да дадеме 5 до 7 дена во дестинацијата, која што според мене е доволно конкурентна со цени и со услуга, секако, и со ние мерки кои што кажавме дека треба да се подобрат за да имаме добра сезона. Добра сезона велиме да имаме нешто над 2 милиона ноќевања. Тоа ќе ни овозможи да бидеме полагодни во туристичкиот сектор и да стигнеме до некоја рентабилна нула, што е велиме прак на рентабилност, за да можеме да издржиме 2020 година со овие средства, со овие можности. Кога велиме тој вториот дел, односно делот
на вашето прво прашање, а тоа е за ваучер системот, тој треба да стартува некаде од 15-ти овој месец и затоа и Министерството за економија им дозволи за брза категоризација на сите елементи на кои што на сите туристички капацитети во приватното спестување кои што не се категоризирани. Значи, овој ваучер ќе може да се искористи во сите правни физички лица кои што даваат туристички услуги, тие се категоризирани. Тоа е многу битно така, да се. Така треба да се во системот на државата. Во системот на државата на таков начин ќе знаеме колку туристи биле, колку туристичка такса платили, исто така дека наменски биле потрошени средства. Може ли да ни кажете какви протоколи се подготвуваат во моментов како се размислуваат да ги привлечеме гостите и како што ќе бараат соседните држави од нас за да патуваме таму? Јас се надевам и отприлика би требало тие да бидат многу усогласени со европските, бидејќи нашата тенденција е натаму и дополнително со одредени елементи кои што се карактеристични за самата дестинација. Кога говориме за нешто надвор, сепак гледаме дека голем број на наши соседи земји излегоа со одредени информации за одредени протоколи, но тие протоколи или ги олабавуваат, или повеќе ги истегаат во одреден елемент под притисок на нивните, да кажеме, чинители во туристичкиот сектор. Сепак треба да почекаме да дојде 15 јуни, да видиме со што ќе излезе Европската унија и секако ние ќе се прилагодиме на тие сите мерки кои што. Значи, да резимираме, можеме да знаеме како ќе летуваме после 15 јуни, најрано до 1 јули, бидејќи протоколите нема преку ноќ да бидат познати и усогласени. И во овој момент, јас се надевам дека во многу мрзо време од следната недела веќе ќе имаме отворени хотели во Република Македонија. Хотели во кои што ресторанските делови веќе работат. Понудите се тука, секој ден се повеќе и повеќе можеме да ги видиме на социјалните медиуми. Се повеќе и поголема е поддршката на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот кога е кампањата Дома си е дома. И јас сум уверен во тоа дека ние ќе успееме токму 2020 година да свртиме на еден поразличен начин од нешто што мислевме дека е тотално изгубено во нешто што ќе може да се пофалиме на крајот од годината во одредени елементи и проценки кои што треба да бидат за 2020 година. Ви благодарам. Благодарам и на вас.